ценети представници на медиумите. Почитувани, най-възрастни и най-заслужни граѓани за сето оно што го имаме денес. Почитувани пензионери, много добро се сеќаваме што доживеевте во едни други времења, кога некој ви го одзеде она за што сте работеле. Оно што ви беше тогаш одземено, владата на ВМРО ДПМН го врати. Не само што беше вратено, туку нашата влада повеќукратно ги зголеми пензиите. Денеска пензионерите уживаат и други бенефици. Тоа многу добро го имаат почувствувано сите оние што решиле да одат на бесплатен одмор во бањите широм Македонија. Што ќе направам јас како градоначалник на општина Струмица од редовите на ВМРО ДПМН? Ви ветувам дека ќе изградиме нов старечки дом со цел обезбедување по-квалитетен живот на граѓаните кои живеат во третата доба од животот. Дом за старци ќе биде сместен во поранешната касарна. Старечкиот дом ќе се гради со јавно-приватно партнерство и ќе биде инвестиција од 800 000 евра. Ќе обезбедиме достоинствен живот на старите лица преку развивање на активностите на Сдруженијето на пензионери и стари лица и отварање на клубови во просториите на местните заедници во градот и останатите населени места. Ќе се промовира развојот на сервисни служби за стари лица. Заедно со владата на Република Македонија ќе се реализира проектот Народни кујни со цел да обезбедиме топол оброк за социјално ранливите групи. Како гаранција дека тоа ќе биде остварено, нека послужи и фактот дека и до сега јас и како стопанственик секогаш сум поддржувал здруженија и групи на пензионери во разни нивни потреби и активности. Во недела излезете слободно на избори и гласајте за мене со заокружување на бројот 19 и бројот 4 за советничката листа.